Përshëndetje të ndërruar shikues. Jemi në emisionin e tretë për këtë sezon të rrugës drejt dhe besoj moment me qëlluar nuk do të kishim gjetur që i ftuar jonë son të tjetë lideri opozitës, kryetari i lidhjes social-demokratit me qëndrimin zoti Branko Crvenkoski. Zoti Crvenkoski, mirë se erdhët në studion të gjendën sot. Sigurisht kemi shumë tema për të diskutuar që janë shumë aktuale dhe që do të vlente të ndëgjojmë qëndrimin e juaj për këtë. Do të fillojmë sigurisht me intervistën e fundit të kryeministrit Gruevski për agjencinë e lajmeve MIA. Ngritë temperaturë ju kur e lexuat apo jo? Ne temperatura da nimi se pokaçi me jutë në vizë në befiz në arenu të rečnikot i od formulacijte shumë e koristeni o toa intervju. Без никаква субјективност, мислам дека се работи за јасен знак или сигнал дека власта во Македонија го менува генералниот курс во однос на евроатлантските интеграции. Шка да ходи? Па, ако ние во еден период бевме во фаза на соработка со Европската Унија, последни неколку години сметам дека бевме во фаза на изолација, бидејќи немавме некој значаен помак напред, мислам дека после ова интервју, по избор на премиерот и по избор на владата, Македонија влегува во фаза на конфронтација со Европската Унија, што значи дека приоритетите, барем оние кои што мислевме, дека одамна се зацртани од стратешко значење, Македонија стане членка на НАТО и Европската Унија, за оваа власт веќе се целосно изместени. Се Груевски по ебан këта? Се тани, че ли миш по е прагадит опинионин, че вите не ашмот маса марим, на хичет рекомандими, че от марим рапорт негатив? Че ли е шелими Груевски се пасивуја? Па јас тврдам во подолг временски период дека Груевски не посакува искрено Македонија да стане членка на НАТО и да се интегрира во рамките на Европската Унија и тоа од многу практични причини, бидејќи доколку тоа се случи, доколку ги почнеме преговорите со Европската Унија и станеме членка на Алијансата, едноставно не ќе може да продолжи со ваквите политики кои што до сега ги спроведуваше во државата. Тој сака да биде буквално се владател или владател со сите полуги на власта во своји раце, без никому да полага сметки и без било какви меѓународни норми, стандарди, принципи да ги почитува и според кои ќе мора да се однесува. Со други зборови, Македонија макар и изолирана, меѓутоа целосно под негова власт, да може тој и една група на луѓе околу него да прават што сакаат. Чека побуна позита? Катраст. Па не само опозиција, мислам дека ние сега во оваа ситуација имаме еден по-генерален предизвик. Што ќе прави целокупното општество? Граѓаните на оваа земја, не само политичката или партиската опозиција, што ќе прават елитите во оваа земја, интелектуалната елита, бизнис елитата, политичката елита. Бидејќи ова е едно од оние клучни прашања од кои што зависи генералниот курс на државата и зависи иднината на сите нас, не само на една партија, без разлика дали е во власт или во опозиција. Уште од 91 година, по стекнувањето на независноста, постоеше еден широк и политички и етнички консензус во државата дека нашето место и согласно тоа, нашиот највисок приоритет е како да станеме дел од заедничкиот европски дом. И долго време соодветно на тоа и се однесувавме и постигнувавме напредок, заклучно и со добивањето на кандидатскиот статус за членство во Европската Унија, добивањето на препораката за почеток на преговорите. Во овој момент се нуди еден концепт, или јас да бидам подиректен, се обелоденува, многу појасно станува, дека се работи за еден концепт кој што ја води Македонија во сосема друга насока. Тој концепт добива на посебна тежина бидејќи го промовира самата власт, значи не некоја маргинална група, не некоја незначајна политичка партија или невладина организација или мал процент на граѓани, туку власта таа која што всушност е најодговорна за состојбите во државата. Не внесува во една фаза или во еден процес од кој што или радикално и на подолг период ќе се оделечиме од овие стратешки цели со сите консеквенции што тоа ќе произлезат за сите граѓани во оваа земја, или ќе успееме да ја вратиме државата на вистинскиот колосек, во вистинскиот правец, оној за кој што мислевме дека е одамна абсолвиран како наша цел. Сите тоа кажам колосек. Кад ќе дуке пас прашува се Груевски тани има хаптас хапи луфт ме Башкимин Европијан, конфронтуат ме та хаптас, еве ја тони се кој до тоа ндушими курсит. Ку пошкон Македонија?
Значи, най-лошо е тоа што не знаеме кадри. Ако не е единствената или најдобрата или најсериозната алтернатива за Македонија, евроатланската идина, што впрочем не е дилема за било која земја од регионов. Погледайте што се случува во Србија, Црна Гора, Албанија, Босна и Херцеговина, сите гледаат и се движат во исправец. Ние во овој момент немаме понудена алтернатива од страна на власта. Ако не е ЕУ, ако не е НАТО, која е нашата иднина? Сами, сами изолирани. Исток, далекиот исток, Кина, Индија, Русија, кој е концептот или која е целта кон која што оваа власт сака да ја придвижи државата? Предмалку кога спомнавте што ќе прави опозицијата, не само што ќе прави опозиција, што реков што ќе правиме сите, вклучително и оние што се коалициони партнери во власта. Барем декларативно сите се уште тврдат дека нашата главна определба без алтернативи евроатланското интегрирање на Македонија. Е сега таа определба декларативна треба се истестира. Дали на вистина така мислиме или само едно говориме, а друго правиме? Ќе го потребам вокабуларот и речникот на Груевски во интервјуто за МИА. Рече дека Европската унија игра пипиревка пред Грција. Кој ќе игра пипиревка за Македонија или пред кого Македонија ќе игра пипиревка? Значи, ако дозволите само малку, пред да ги коментираме изјавите на Груевски или можеби на комесарот Филе. Ајде да фрлиме еден поглед на самиот извештај на Европската комисија, чија содржина беше провокација премиерот Груевски да настапи на таков начин. За момент да заборавиме дека постои извештај на Европската комисија. И ајде ние сами, ама искрено, реално, да се погледнеме каква ни е состојбата во земјата. Има ли некој во оваа земја? Ја тврдам дека сите или огромното мнозинство граѓани, кога велам сите, освен оние што се во власта и ја подржуваат власта, знаат, мислат, сигурни се дека администрацијата во Македонија е партизирана. Почнувајќи од тоа како се вработуваат по партиски ключ луѓето, како напредуваат или како ги губат своите работни места. Завршувајќи до тоа врз основа на какви партиски директиви институциите настапуваат. Значи не врз основа на закон, туку врз основа на партиски сугестии, наредби или директиви. Втора работа. Сите ние во оваа земја, освен власта и оние што слепо ја следат или ја поддржуваат, сме свесни дека нашето судство не е независно судство. Дека судството е изложено на перманентни политички притисоци од страна на власта. Повторно, од тоа како се бираат суди, како се разрешуваат суди, до тоа какви судски одлуки се донесуваат. Впрочем, самите суди на анонимна анкета организирана од ОПСЕ, мнозинството рекува дека се изложени на перманентни политички притисоци. Трета работа. Сите ние во оваа земја сме свесни дека во сферата на слободата на медиумите се случија лоши работи. И тоа лоши работи како резултат на политиката на оваа власт. Почнувајќи од затварање на медиуми, електронски и печатени, превземање на целосна контрола над оние органи кои што требаше да функционираат независно, како Советот за радиодифузија, заклучно до злоупотребите на јавните пари, буџетските пари, народните пари, за фаворизирање на едни медиуми во однос на други медиуми. Не сакам ни да говорам за јавните изјави на премиерот пред целата македонска јавност, кој медиум треба да се гледа или кој вестник треба да се чита, а кој не треба да се чита. Ако ние сме свесни во државата дека таква ни е состојбата и огромното мнозинство знаеме дека тоа е проблем, тоа што се чудиме на содржината на извештајот на Европската комисија. Токму овие работи, овие проблеми, овие слабости таму беа наведени. И замислете вистината или реалноста во Македонија го испровоцира нашиот премиер да влезе во една реторичка конфронтација со Европската комисија и со комесарот за проширување, кој што тврдам е најзаинтересираниот Македонија да направи напредок од сите европски структури. Дури поделни земји членки на Европската унија имаат скептицизам кон процесот на проширување. Ако ние имаме негде вистински поддржувачи на нашиот од напред, тоа е во Европската комисија и пред се во комесаријатот за проширување, бидејќи тоа му е основна задача. Ако нема земји кои што претендираат и напредуваат во процесот на нивното интегрирање, нема предмет за работа на комесаријатот. Реалноста и вистината за Македонија, овој пат соопштена од надвор, го испровоцира Груевски да влезе во директни обвинувања кон Европската комисија, кон комесарот и кон користење на изрази, како што вие рекавте, дека Европската унија игра пипиревка пред Грција
дека се кршат сите принципи, стандарди и така нато. Меѓутоа, не ја коментира и другата реченица, што во својата изјава ја кажа комесарот Фила. Дека ако овие слабости останат, и ако негативните трендови продолжат во овие области, дека следната година, дури ако го решиме спорот со Грција, дека Македонија може да не добие датум за преговори или дури да ја изгуби препораката за почеток на преговори. Значи, не држи логиката дека све ова се прави заради проблемот со Грција, кога јасно ни беше порачено дека дури и ако се реши спорот, земја не може да претендира да стане членка на Европската Унија, ако има проблем со правната држава, а непостојање независно судство е проблем со правната држава, ако има проблем со демократијата, а тоа е она што се случува во слободата на медиумите и по-генерално слободата на изразувањето на јавно мислење од било кој поединец, ако има проблем со партизирана администрација, па дури во овој извештај се засега и во делот на пазарните законитости во економијата, бидејќи владата со начинот на кој што настапува на пазарот, сушност го руши пазарот, оние фирми што работат со власта се привилегирани, оние фирми кои што од било кои причини најчесто политички не се допаѓаат на власта се изложени на постојани притисоци, инспекцијски надзори, па дури и полициски прогони. Ми не име деш ми таа кат район се киштење штет, штет јуни всин, Србија, филојт конфронтојат ме гјата штетет перенди море, да едим се си профундој. Уне променнаат ме, даш, нëse Bashkimi Evropian e luan Pipirevkën, si thot Gruevski, pranë Greqisë, kush do të luaj për Maqedoninë? Do të mbeten dikush mik i Maqedonisë që të na përkrahen këto politika që i promovon Gruevski? Значи, нема полоша работа за една релативно мала земја од тоа која ќе проектира политика која што не соодветствува на незината улога, позиција и реална моќ во меѓународните односи. Ако не знаеме тоа како изгледа на собствено искуство, а сега влегуваме во една таква авантура, тоа ќе ги погледнеме другите искуства. Речеме Србија во времето на Милошевич. Тоа беше онаа приказната Србите се небески народ, Србија се сагињат и нече, цел свет е против Србија, меѓутоа Србија е толку силна, моќна и праведна, што на крајот на кришта целиот свет ќе свати дека грешил, ќе ја промени својата политика кон Србија. И голем дел од граѓаните на Србија го следеа Милошевич во тие своји политики. Тој Милошевич денеска доживеа, не тој, него посмртно, да не може никој да му отиде или да посака да му отиде на гробот свеќе да положи. Значи, истиот славен и воздигнуван до небото вошт доживеа да биде заборавен од собствениот народ, дури од оние што го гласале или го подржувале. Ако не можеме и не смееме се дозволиме луксус да правиме грешки, па отпосле, плаќајќи ја цената, да сватиме дека е грешка, дајте да ги погледаме тие туѓи искуства. Македонија не може да оди напред, да се развива врз основа на тезата дека јужниот сосед ни е непријател, дека со Бугарија имаме сериозни проблеми околу идентитетот и се водиат војна политика, дека со албанците имаме проблем во земјата или со Албанија, дека Србија, не знам, промовира политика на патернализам во однос на Македонија, и во исто време Европската Унија е непријателски расположена кон Македонија, како што тврди премиерот, и ако приметивте една реченица во тоа интервју, тој вели, ова е стратегија смислена во Брисел од поединци, а може би и од подалеко. Тоа веќе ја праќа пораката и до Вашингтон, и до Соединените Американски држави. Добро, можно ли е сите во светот да не сакат? Можно ли е, како е тоа проклетство? Сите околу нас во регионот, ама и сите во светот, дури оние кон кои што се стремиме и кои што ги сметаме за некој кој што промовира цивилизацијски, демократски вредности, као што е, например, Европската Унија, баш никој да не сака. Дали не е логично да се го поставиме прашањето, грешиме ли самите ние негде? Нели треба некоја од своите политики да ја коригираме? И на крајот на кришта, овој народ, не само партиите, треба да свати и да се го постави прашањето. Ако оваа политика не може да се коригира, ако не може да се смени, тогаш не е, нема друго решение освен да се смени власта која што ја спроведува таа политика. Се дрешува ќе вери ако во моментин газон прокрајат мале, но пиньор. Чудатар се дукат едуан
politikën e këtill që e bën Gruevski dhe e ka gjetë formulën mbas cilës dëshiron ti mbaj ata pas vet. Видите, на еден одреден период популизмот дава резултати. Впрочем, го спомнавме пред малку Милошич, па тој на чесни, објективни избори ја добиваше поддршката од српскиот народ. И му е донесена најголемата трагедија на српскиот народ. Многу примери околу нас или пошироко во Европа има во историјата, каде што во одреден период, заради таа популистичка политика, каква што денес се спроведува во Македонија, мнозинството граѓани даваат поддршка. Меѓутоа, одговорноста не можеме да ја бараме кај народот. Онако што го кажав на вечешта после изборите, народот е секогаш во право, дури кога греши. Клучното прашање е, имаме ли ние, интелектуалци, интелектуална елита, универзитетска, академска, медиумска, бизнес елита, која ќе каже стоп, стоп. Ние 5 месеци, после 5 јуни, во оваа држава не се случува ништо друго, освен по теркот на стариот Рим, кога не може да ги решиш големите проблеми на народот, понуди му лепи игри. Нон-стоп во Македонија нешто се слави. Се слави победата на ВМРО, дури и со човечки жртви. Се слави цел месец 20 години независност. Се слави победата на кошаркарите. Се слави 100 години од улица Македонија. Ако почнеме улица по улица по 100 години, која колку е стара да славиме, нон-стоп имаме концерти и огномети во Скопје. Се промовираат споменици. И тоа е една... Но, али кај народ? Во моментов. Меѓуто тоа е ист народ. Долго. Секој сака спектакл. Секој сака да отиде на бесплатен концерт. Секој сака, може би, на многумина им се допаѓаат оние светлосни ефекти околу Александар Велики споменикот, фонтаната и така натаму. Меѓутоа, секој нив, на крајот мора да се врати дома, да плати струја, да плати вода. Треба да даде пари за детето да отиде на екскурзија, да му купи компјутер. Значи, да се врати во реалниот живот. Не се сомневам дека во определен период популизмот дава резултати. На долг период нема популизам кој не му донесал несреќа на собствениот народ. Ние мора, ја тоа го опишувам на следниот начин, ова сега ситуација е толку еуфорична, или беше, ја мислам дека повеќе не е истиот интензитет, адреналинска фаза, во која што помалце ме наликува ќе направиме на споредба, као да се собреле 10-15 другари кои не се виделе од средношколските денови или од војска и рекле, ајде убаво си поминеме. Влегле во еден ресторан во некоја кафана, му викаат на газдата, носи јадење, пиење и не прашува колку кошта. Само нека биде полна масата. Музиката свири, пеачката пее, се е фино расположение, одлично е, со сати седат, пеат, се веселат, сите се сакаат меѓу себе и на сите им убаво. Кога тогаш завршува работата, музиката се пакува, конобарите ги собираат тањерите и чашите, доаѓа газдата, вели, дечки, треба се плати. Е, не ни расипуј расположение. Како да не ви расипувам расположение? Убаво и беше, сега треба се плати. Нема ништо бесплатно. Значи, треба да се свртиме и да ги издигнеме на површина. Ключните теми, оние од кои што се живее, економијата, социјалата, Македонија е земја со рекордна невработеност, со рекордна сиромаштија и со рекордни денови на славење и празнување. Шкапува ни јуси опозиција, да парандалиони, тони ерт фунди, каа ќе иште? Значи, опозицијата има две задачи во секоја држава. Првата е да ги раскринка погрешните политики на власта, да ги разобличи, да ја предупреди јавността, да ги предупреди граѓани. Па ние тоа го правиме. Ние тоа перманентно го правиме во собранието, во јавноста, преку медиумите во онаа мера во која што имаме достапност преку медиумите. И клучната работа е не дали ние за таквите наши активности ќе имаме поддршка од одреден процент на граѓани. Туку како доведеме да имаме од мнозинскиот процент на граѓани поддршка за ова за што се залага. Кога тоа ќе се случи, ова власт по дефиниција ќе падне или ќе дојде до нејзина промена. Меѓутоа, не е проблемот на Македонија што ќе биде со СДСМ и што преди со СДСМ. Еве, СДСМ е, не знам, неуспешна во својата политика. Кај се сите останати? Каде е оној дел од цивилниот сектор? Каде е оној дел кој што велам припаѓа на интелектуалната елита, на универзитетот, на бизнис елитата? Дали веруваат на вистина дека овој курс на државата е исправен и ќе не однесе кон подобро. Имаме ситуација во која што
Министър за здравство станува човек кој што е единствена допирна точка со здравството е имал кога бил во 8 отделение да го вакцинират. И им чита лекции на универзитетски професори, на медицински факултет, редовни професори, со по 30-40 години стаж во здравството, како треба да се води здравството. Ја мислам дека за две недели дечко ќе почне да оперира во Македонија. Народот тоа го сака очигледно и дава резултати, има успеси. Они се фалат со тоа што го постигнува. Да не бидам груб, меѓу тебе да бидам до крај искрен. Ако народот тоа го сака, и ако е спремен да ја плати оваа цена, тогаш шо барате од СДСМ или од опозицијата. Народот избрал, народот ќе си ја плати цената. Како викаше поранешниот лидер на Лигата за демократија, професор Маријанович, стално ја повторуваше таа позната изрека. Секој народ има власт каква што ја заслужува. Не верувам дека народот го сака тоа. Не верувам дека народот може наместо леп на своите деца да ги задоволи со поглед на спомениците на плоштадот во Скопје. Не верувам јас дека народот повеќе е спремен да ги гледа музеите и неговите пари доаѓаат за тоа, отколку да му се купуваат лекарства и да има квалитетно здравство. Не верувам јас дека овој народ е подготвен да ја рискира целата иднина своја, на своите деца, на своите внуци, само заради една исфрустрирана политика која што овој период се наоѓа на чело на државата. Бем тоа пауза не пар по реклама, кај ми на пјесна едит беседа сме, кветарини лиди социјал-демократ Македонија, Златин Брака Цураковски.